фондацијата Фридрих Еберт преку заедничка комуникација и собирање на експерти од различни видови на сфери во обшеството, синдикатите, политиката, граѓанското општество, има за цел да ги продлабочи дискусиите во однос на политиките на денешницата. Ваквиот вид на диалог фондацијата Фридрих Еберт го прави со цел да граѓаните да бидат малку подобро информирани и со цел да ги донесат тие вистинските одлуки што се. Самиот Фридрих Еберт, кој што е првиот демократски избран председател на Република Германија во 1918 година, има кажано дека без демократија не може да има слобода. И социјалната правда е дел од таа демократија, што значи поддршката на оваа иницијатива, на овие организации и на другите организации кои што би се вклучили на оваа иницијатива, значише и само вклучување на фондацијата Фридрих Еберт во социјална правда сега. Во однос на денот, обрежувањето на денот на социјална правда, на светскиот ден за социјална правда, 20 февруари, ваквиот вид на активности, каде што самите организации подготвуваат материјали, подготвуваат исечоци, подготвуваат изјави од актерите на општеството, тоа значи од граѓанскиот сектор, од политиката, од синдикатите, значи продолбочување, односно појавување на сите информации од општеството во Македонија. Тоа значи обелоденување на лошите работи, потенцирање на добрите работи што се случуваат во државата, но се со цел да се има демократија, односно што се окарактеризира како функционална демократија. Што се однесува до македонската платформа против сиромаштија, таа е платформа на 92 невладени организации од цела Република Македонија, кој што работиме на директно на намалување на сиромаштијата и социјалната исклученост, човекови права, недискриминација и така натаму. Од моментот на нејзиното основање па до денес имаме доста активности кои што се однесуваат на национално, но и на европско ниво како членка на Европската мрежа против сиромаштија и всушност се активности кои што директно нели треба да ги остварат мисијата и визијата на ова платформа, а тоа е намалување на сиромаштијата и социјалната исклученост, иницијативи кои што директно работат со социјално загрозените граѓани и кои што треба во суштина да доведат до нормален и квалитетен живот на оние кои што директно се погодени од сиромаштијата и социјалната исклученост и се оно што им се скратува како право. Токму од таа причина, бидејќи како организација која што работи на терен со оваа категорија на граѓани и која што всушност во изминативе години ги слушаме проблемите на граѓаните со низа активности на цела Македонија, се вклучуваме во ова иницијатива како една од активностите на македонската платформа против сиромаштија, се со цел да ги охрабриме нили граѓаните да и понатаму гласно говорат за оно што најмногу ги засега, тоа е нивната социјална сигурност и оно се што може да го направат, така да сметам дека се оно што ќе се случи во иднина со оваа иницијатива ќе даде голем придонес во оно кој што ние го работиме и придонес кон организациите кои што се вклучени во иницијативата, за да, како што каже Милан, се оно што е неправедно да биде веќе видено и нели можноста да се смени истото, за да доведе до подобар по-квалитетен живот за секој граѓанин. Ова иницијатива не сакаме и никако не смее да остане ограничена само на три организации поддржани од фондацијата Фридрих Еберт. Напротив, тука ние го гледаме просторот за многу други организации, меѓутоа исто така и за граѓански иницијативи, групи на граѓанки и граѓани, исто така и поединци, експерти, засегнати луѓе, автори на дела или на активности и акции за кои се поврзани со социјалната правда во Македонија. Го одбравме штип од многу причини. Пред се, ако ме прашате мене како представник на Цивил, ќе ви кажам дека тимот кој работеше на истражувањето на состојбата на човековите права и слободи минатата година
може би најемотивно го доживеа делот кој се однесуваше на текстилните работнички во Штип. Секако дека текстилните погони и фабрики не се присутни само Штип, но Штип е од секогаш познат како град на текстилната индустрија. Решивме да го насочиме фокусот токму таму, во Штип, да се обидеме да видиме како изгледа состојбата на човековите права и слободи, работничките права воопшто, каква е состојбата на социјалните права или по-фокусирано на социјалните права во Штип. Преку тоа сметаме дека ќе направиме една сериозна илустрација, особено ако се има предвид како все материјал собравме, една сериозна илустрација за тоа каква состојба се работниците и работничките во оваа индустрија, меѓутоа и пошироко. Состојбата на социјалните права во Македонија е навистина тажна. Во многу лоша состојба се граѓанките и граѓаните кои чии социјални права во голем дел се грубо прегазени од најразлични аспекти и од најразлични фактори. Можам само да ве подсетам на еден факт. Партијата на власт во Република Македонија, една од главните поенти во својата економска програма се засноваше на тоа дека Македонија ќе понуди на странските инвеститори ефтина работна сила. Што веднаш беше многу сериозен сигнал дека социјалните права во Македонија вертикално паѓаат надолу. Понатаму, законите за заштита на социјалните права на луѓето, на граѓанките и граѓаните, во тие делови каде што се добри, ретко или никогаш не се имплементираат, или не се имплементираат до крај. Цивил во рамките на својата организација има една структура, една редакција која се вика Цивил Медија. Организационната единица во моментов работеше на прибирање видеоматериал, односно правење информативна и документарна материја која ќе биде премиерно прикажана во Штип на два плоштади, плоштадот на Слободата и плоштадот на Пријателството во Штип. Во 18 часот и не прво 17, а потоа 18:30 часот. Се работи за материјал кој во себе вклучува една анкета со помлади, меѓутоа и повозрастни граѓанки и граѓани на Штип, кои одговара на две прашања. Едното се однесуваше на социјалната правда, дали има социјална правда во Штип, меѓутоа другото прашање се однесуваше на тоа каде младите ја гледаат својата иднина, дали ја гледаат својата иднина во Штип. Понатаму имаме, можам да кажам, три потресни сведоштва за тоа во каква состојба се наоѓаат работничките и работниците во текстилната индустрија. Во третиот дел од нашиот документарен информативен видеоматериал кој ќе биде презентиран на отворено, имаме изјави на експерти, представници на граѓанскиот сектор, една изјава од амбасадорката на Германија, имаме изјава од градоначалникот на Штип и ни за други содржини. Тоа ќе гледаме да го спакуваме во една програма која не е подолга половина час, бидејќи сакаме да им дадеме простори на присутните, на собраните граѓани, да влезат во дебата.